Ние сме Дупер, а вие гледате No Cap Show. Yeah, no cap, no cap, no cap. Дај ми нова мајца и дукс комплет. Носи го на парти до 5. Гори цел аутфит. No cap, no cap, no cap. Она сака no cap. No cap, она бара no cap. No cap, она сака no cap, no cap, no cap, huh? Јас и Илчо. Дупер, 2018 официјално. Официјално, да. Тоа е официјален старт. Неофицијално 2016. Не знам. Или порано. Средно, втора. Не, така? Ние сме... Па да, 2016. Така е. Па свиравме заедно во оркестар. И имаше некој настан, 60 години Орце беше? Да. Тогаш го, ствари, се здруживме и на страна од оркестарот почнавме да свириме сами двајца. Сфативме дека сакаме да имаме бенд и двајцата. И бегање час. И се уште свираме. Сами, веројатно. Да, мене Борис ме инспирира. Не знам, и мене Илчо ме инспирира. Веројатно, заемно е тоа. Еј, кај знаеш дека сме талентирани? Тоа треба некој друг да каже, да. Ние не знаеме. Валјда треба ти да ни кажеш што не прави талентирани. Хвала. Не знам, не знам што не прави. Талентот. Сакаме да правиме музика цело време, валјда тоа не прави. Да бидеме музичари, сега не знам, талентирани што не прави. Валјда мајка ми и татко ми. И него. Да. Првиот, валјда, така? Јас сите ги памтам. На првиот мене ми беше најдраг, пошто прв беше. И плюс имаше многу луѓе, никогаш не сме свирале пред толку луѓе. После свиравме пред поише, знаеш дека? Кога? На Буамар. Тоа што беше катастрофа. Да магистрирам. Прво тоа, второ, да имам многу настапи, да имам многу песни. Да, баш сме отворени за соработки и цело време сакаме да соработуваме и со луѓе што снимаат спотови и што прават музика и што прават било што што е поврзано со нашава дејност. Така што сме отворени цело време за соработка. Сали. Клубови. Ја невидлив. Невидлив. Ау, пичко. Слаткар. Да. Лар. Луна. Пари. А ти? Не знам, пари. Не, не би мењал. Не, дај што даш. Фамилија. Фамилија. Па добро, тоа е валјда заедно иде. Ја така го гледам. Девојка што ќе прерасне во фамилија. Филмови. Спорт. Гитара. Или пијано. Да, пијано, ајде. 500 милиони долари нормално. 5 милиони фанови. Град. Сега за сега град, ама мислам дека во иднина село ќе биде. Да, ја мислам. Не. Како автор, можда. Ама да настап. Настап не. Не знам. Не знам дали има поента. Да. Инаку можеме да направиме, ама нема поента. Сега за сега не. Да. Одамна сакаме да правиме дует. Настроени. Настроени сме, ама. Настроени сме, ама слабо. Со диско с хернија тешко иде спорт, некако комбинација. Не. Не. Синглови. Синглови. Да. Да. Зашо? Да. Јас сум, да. Зезнато. Изгледа. Најверојатно. Изгледа. Секако мислам дека нешто жртвуваш со се што правиш, ама Зависи шо. Би жртвувал можда малце време. Дали би ја продал душата на ѓаволот? А, душата не би ја продал. Не. Воздржан ќе. Совршени не сме, но сме доволно свесни за да знаеме за подобро. Дека постои барем промени, вистини што не се површни. Ова на Азис ме потсеќа, не сме истински, но сме, како беше песната? А, не знам кој. Совршени не сме, но сме доволно свесни за да знаеме за подобро. Дека постои барем промени, вистини што не се површни. Фенг шуи, брат, нешто. Не, ова е нешто длабоко ми звучи, ама не сум сигурен. Женски. Ново, старо? А, Лара? Нема како да погодам. Да можам бар да се разбудам во свет на љубовта, без стари долгови. Меѓу нас нешто има, меѓу нас, дури бараш глас. Така, ова е Таско. И не те лажам кога ќе кажам дека не ми треба друга, ти си таа права. Што, чекај, што беше? Дај ми да ти бидам шал, да го бришам твојот крмин, јас би те држал во раце цел живот, дарлинг. Ау. На почеток ми беше познато. Не те лажам кога ќе кажеш дека ти си таа права што ја чекам. Јасно. Еј, чекај, шо? И не те лажам кога ќе кажам дека не те... Не, стварно, немам ни представа што може. Не ми текнува шо е. Абе, на врв на јазик ми е, као... Кој е? За тебе зборат и знаат дека си неверна, дека со мене си само чисто од досада, а јас ги слушам, се смеам, па ти си ми најмила, знам дека за мене некого сега би убила. Дај запеј ми нешто. Не можам да го прочитам со пеење. Еј, шо беше тоа? Која беше таа? Елвир Мекич. Деца бевме јас и Перо, само слушна Фрчак. Ти, знаеш? Поп Перо, да. Поп гос гази со Мерцедес джип, како ти? Попо, кажи Боже че да. Возам ритам ко шина воз, криминалец со затнат нос. Пистолеро е каубој, курви на страна. По траката, не? Да. Рече ме сака, но нема љубов во VVS. А, го знам, овој, Инсерта Кик е песнава. Копеле сум луто, 20-ка у саат, лутам хај на Плуто, за да бидам рад, кешот само крупно, доле лаат, сме на врвот апсолутно. Не е лошо. Океј ми е, не ми е, не е вау, али добро е. Ќе му дам тројка само ради хај. Ја не сакам такви англиски зборови у песни. Ама у основа не е лошо. Четворка. Ти си тајна отровна од сите што ја кријам. Кога крв добрива. И не може, не дава да спијам, се што разум зборува, срце не може да чуе. Љубовта ме лекува, љубовта и ќе ме отруе. Мене ми се свиѓа многу. Мене ми е ова 5. 5. Да, 5 плюс. Мојот рап е сине пролив, со мојот длабоко пробив успеав без сине, гледаш ли дека јас многу добив, ве стопив со еден допир, пак ми одиш против, имам години во рапот, ти си само еден копилј. Ова би му дал двојка, брат, за трудот. Искрено, не знам ни која е песна, ама пролив и копилј, мислам дека има боле опции. Мислам дека се има боле начин да се каже. Не знам, мене сине ме изнервира два пати, да го кажам. Иначе не знам, еве 2 плюс, ајде да не биде многу строго. 2 према 3. Стрелки на саатот го бркаат мигот, а времето флоуа по нашиот бит. Тишината доволно тивко ни збори, па слушам по некој залутан здив. Не знам, ова ми е мене така, двојче. Уф. Не знам ни шо е ова. 3. Ај ле, ле, ле. На интро ми замрачи филм, ај ле, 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 како литро ми замати вид. Ова е два. А време те, даночи, даночи, је, а мене не, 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 нема да ме закочиш. Ја знам песнава, ама искрено овој текст не ми прави многу кеф. Да, има боле текстови. Шо за? Па и ова е 3, ќе ставам, еве, пошто исто има yeah, такви некои. Да, бе, јасно. Да. 3. 2,5. Машко сум? Да. Жив? Да. Имам над 50 години? Не. Над 40? Не. Добро. Дали се бавам со уметност? Не. Со спорт? Не. Со политика? Не. Уф. Со шо можам да се бавам? Со новинарство? Да. Да? Латас данес. Политички се емисииве? Не, не. Не? Не. Има емисија? Да. Активна емисија, уште? Да. Била на сите телевизии? Не. Активна е уште? Да. Ма не гледаш телевизија, ти? Не, бе, гледам, гледам. Има гостување во емисијава? Да, на некој начин. Еј. Не е квиз некаков. Е. Е квиз? Да. Кој води квиз? Димитар? Не. Дејан Лилик. Не знам. Не. Блиско си, ајде, уште малце. Жарко? Жаре 1-1? Не. Жаре Бербер. Не. Не, тие нема. Толку се Жарковци. Машко под 40. Околу. Околу 40, што води квиз. Да, сега. Сега води квиз. Немаме квиз. Ау, Марко, дај поврзај. Да. Да. Е, гледаш дека така ќе го погоди. Машко? Да. Дали е музичар? Малце. Дали е смешен, као, дали е комичар? Не. Околу 50 години? Околу, да. И поише. Дали уште прави музика? Не. Дали бил изведувач или автор? Не можеш така. Дали бил изведувач? Да. А дали бил автор? Мислам не. Мислам не. Никад нема. Ама може би, може би. Не сум сигурен. Македонец? Да. Шор со како е ова? Македонец што има околу 60 години, што не прави веќе музика, а пеел? Оној да не е Сонце за три светови? Не. Игор Џамбазов? Не. Се бави со нешто друго? Да. Дали води квизови? Не. Дали го има уште на телевизија? Не. Како се викаше, бе, оној, чекај, на него ми текнува. Ристо Самарџиев? Не. Многу заебат. Раде Рогожаров? Не. Дали се бави со водење емисии? Не. Дали гостувал скоро на некоја емисија? Не. Па нели го има на телевизија малце? Не, не, го нема на телевизија. Не е фер ова, многу тешко е ова. Не е тешко, прашувај прашање. Е, само. Има фамилија? Да. Има познати деца? О, не знам. Дали има глумено во некој филм? Не. Дали има долга коса? Сега има долга коса. Ова Игор Џамбазов? Не. Гуру Харе? Не. Кој има сега долга коса? Се бави со политика? Да. За долга коса што се бави со политика. Љупчо Георгиевски. А, чекај, ми текна. А, стој. А, татко ми го кажува цело време. Трифун Костовски. Да. Да, добро. Да магистрирам. Ама со тоа факултетот више. Морам да завршам. Не знам, стварно. Немам, секоја година правам листи, ама оваа година не направив листа. Најрано. Мене ми е најрано, мислам дека станот кога живеев во Автокоманда. Ми текнува просторот само. Кога си играв со дедо ми, тоа валјда. Не знам дали има нешто претходно. Сум имал 5 години. У градинка ме оставија. Знам нешто, плачев 10 минути. Тоа ми е, бе, да. Не знам. Може и тоа дека ми раскажувале, знаеш, дека не знам од овие колку се мемории, колку се причи. Не знам, ја немам повеќе работи, валјда лојалност некоја. На пример, сум немал никогаш брат, па нив ги осеќам како браќа. Како братови. Да. Ти исто, на пример, се дружам со луѓе со кои што можам да направам муавет кога нешто ми треба. Или кога нив им треба, исто нормално. И можам да зборам на повеќе теми, сега не знам друго што не ми текна баш. Што имаш ти да додадеш? Мене ми е тоа што сме тука еден за друг. И тоа што немам потреба да кријам нешто. Немам тајни, има веројатно простор за отворен муавет. А у маицава што соблеков пред да снимам. Ја патики, сакам многу патики. Имам многу патики плюс. Грицкање нокти. Мрзливост. Јас да оставам нешто на што ќе бидам горд кога ќе порастам. Не знам, конкретно не знам, али најчесто сам се мотивирам, во смисол, не можам, на пример, да гледам некој филм па да речам, леле, се утре ќе почнам да вежбам или да учам или не знам. Треба да го сватиш, валјда, процесот да го свариш и тие битни работи што сакаш да ги завршиш, да ги завршиш најбрзо што можеш. Мислам дека све доаѓа од тебе. Само џабе очекуваме од надвор нешто да не ги реши проблемите. Да. Да. На 20 напоредно мислам дека работи. Све сами правиме, така да. Секој дел од музикава кај нас е посебен проект. Музика, текст, аранжман, снимање спот, бирање облека, договарање настапи. Да. Се е тоа посебен проект, така да. Чувајте си го јазикот, чувајте си ја државата и слушајте македонска музика.